Дали некогаш сте почувствувале дека вашето тело е напнато и вашиот ум не дозволува да се одморите? Дали некогаш чувствувате анксиозност што не доаѓа од некоја специфична ситуација, туку едноставно е? Ако е така, не сте сами. Внатрешната напнатост и нервозата се состојби кои влијаат на многумина од нас, без разлика на возраста, полот или потеклото. Внатрешната напнатост и нервозата се чувства кои може да имаат различни причини, од стрес поврзан со работата, преку проблеми во врската, до нездрав начин на живот. Тие можат да влијаат на нашето секојдневно функционирање, здравје и односи со другите. Затоа е толку важно да се разбере од каде доаѓаат и како да се справиме со нив. Во ова видео, ќе погледнеме подетално што се внатрешната напнатост и нервоза, што ги предизвикува, какви може да бидат нивните ефекти и како можеме да се справиме со нив. Целта не е само да ги разбереме овие состојби, туку и да дадеме практични совети кои ќе ни помогнат подобро да се справиме со нив во секојдневниот живот. Причини за внатрешна напнатост и нервоза. Внатрешната напнатост и нервоза се чувства кои сите ги знаеме. Понекогаш се појавуваат неочекувано, без конкретна причина, друг пат се реакција на стресни ситуации. Но од каде доаѓаат тие? Што не прави да се чувствуваме вознемирени и нервозни? Пред вреди да се разбере дека внатрешната напнатост и нервоза се природни реакции на нашето тело на стрес. Кога сме под притисок, нашето тело влегува во состојба бори се или бегај, што предизвикува зголемување на нивото на адреналин и кортизол, хормоните на стресот. Ова пак доведува до чувство на напнатост и вознемиреност. Сепак, стресот не е единствената причина за овие состојби. Честопати, внатрешната напнатост и нервоза може да произлезат од нашите мисли и верувања. Негативното размислување, постојаната грижа, перфекционизмот, високите очекувања за себе, сето тоа може да доведе до чувство на вознемиреност и напнатост. Други фактори може да бидат здравствени проблеми како што се хормонални нарушувања, проблеми со тироидната жлезда или срцеви заболувања. Одредени субстанции како што се кофеинот, алкохолот и дрогата, исто така можат да направат да се чувствувате напнати и нервозни. Важно е и како се справуваме со стресот и какви животни навики имаме. Недостаток на редовна физичка активност, нездрава исхрана, малку сон, сето тоа може да го зголеми нашето чувство на напнатост и нервоза. Како што можете да видите, причините за внатрешна напнатост и нервоза може да бидат многу и тие често се меѓусебно поврзани. Затоа е толку важно да разбереме што ги предизвикува овие состојби кај нас, за да можеме ефективно да се справиме со нив. Дали некогаш сте се запрашале кои можат да бидат последиците од продолжената напнатост и нервоза? Може би изгледа дека тоа се само привремени услови кои брзо ќе поминат. Но, доколку се чести и долготрајни, може да имаат сериозни последици по нашето здравје и живот. Како прво, внатрешната напнатост и нервоза може да влијаат на нашето физичко здравје. Долгорочниот стрес и напнатост може да доведат до проблеми со срцето, висок крвен притисок, дигестивни проблеми, па дури и до ослабен имунолошки систем. Може да се чувствуваме постојано уморни, да имаме проблеми со спиењето, да имаме главоболки или да имаме проблеми со концентрацијата. Но, тоа не е се. Внатрешната напнатост и нервоза можат да влијаат и на нашето ментално здравје. Тие можат да доведат до проблеми со анксиозност, депресија, па дури и анксиозни нарушувања. Тие можат да влијаат на тоа како се чувствуваме, на нашето расположение, па дури и на нашето размислување. Конечно, внатрешната напнатост и нервоза можат да влијаат на нашите односи со другите. Ако сме постојано нервозни и напнати, тоа може да влијае на нашите интеракции со другите, на нашата способност да комуницираме и да градиме здрави односи. Ова може да доведе до конфликти, недоразбирања, па дури и до изолација. Како што можете да видите, внатрешната напнатост и нервоза не се само привремени состојби кои брзо ќе поминат. Ова се сериозни проблеми кои можат да влијаат на нашите животи во многу различни области. Затоа е толку важно да научите како да се справите со овие состојби.
Дали некогаш сте се запрашале како да се справите со тие тешки чувства на напнатост и нервоза? Дали има некои ефективни стратегии кои можат да ни помогнат? Одговорот е да, тие се. И сега би сакал да ви ги представам. Прец, важно е да научите да ги препознавате и прифаќате вашите чувства. Наместо да се обидувате да ги потиснувате или игнорирате, дозволете си да се чувствувате напнати и нервозни. Разберете дека тоа се природни реакции на стрес и дека нема ништо лошо во нив. Следниот чекор е да научите техники за релаксација. Тоа може да биде медитација, јога, длабоко дишење, па дури и едноставни вежби за истегнување. Овие техники ќе ви помогнат да ги опуштите телото и умот, што пак ќе помогне да се намали чувството на напнатост и нервоза. Запомнете ја важноста на здрав начин на живот. Редовната физичка активност, здравата исхрана и доволното спиење може да ви помогнат подобро да управувате со стресот и да ги намалите чувствата на напнатост и нервоза. Исто така, важно е да научите да управувате со вашето време и обврски. Често се чувствуваме нервозни и напнати кога имаме премногу во чинијата. Затоа е важно да научите да ги планирате вашите задачи, да давате приоритети и да кажете не кога е потребно. Запомнете дека секогаш можете да побарате помош. Ако чувствувате дека вашата напнатост и нерво застануваат премногу, не двоумете се да се консултирате со професионалец. Психолог, терапевт или тренер, тоа се луѓе кои се обучени да ви помогнат. Ова не е знак на слабост, туку паметен чекор кон чувството на подобро. Знаењето е моќ, колку повеќе знаеме за нашето тело и ум, толку подобро можеме да се справиме со тешките ситуации. Затоа ве охрабруваме дополнително да ги истражите овие теми и сами и со нашите материјали достапни на веб страницата. Таму ќе најдете видеа, статии, вежби и многу повеќе кои ќе ви помогнат да разберете и подобро да се справите со внатрешната напнатост и нервоза. Разбирање, прифаќање, техники за релаксација, здрав начин на живот, управување со времето и барање помош, ова се само дел од стратегиите кои можат да ви помогнат. Секоја од овие стратегии е важна и вредна, но запомнете дека она што функционира за едно лице може да не мора да работи и за друго. Клучот е да пронајдете што работи за вас и да ги вклучите овие стратегии во вашиот секојдневен живот. Сфаќаме дека правењето на овие промени на почетокот може да биде огромно. Може би се прашувате од каде да започнете и како да бидете сигурни дека овие промени се трајни. Но не грижете се. Не сте сами, а ние сме тука да помогнеме. За почеток, изберете една стратегија што би сакале да ја имплементирате. Ова може да биде од учење техники за релаксација до усвојување поздрава и исхрана до работа на вашите мисли и верувања. Не мора да ги правите сите промени одеднаш, започнете со една, па додадете друга која ќе се чувствувате подготвени. Кога почнувате да ги правите овие промени, запомнете дека ова е процес. Нема секогаш да биде лесно, нема секогаш да биде совршено, но тоа е во ред. Важно е да бидете љубезни и разбирливи кон себе. Секој има лоши денови, секој има моменти кога се враќа на старите навики. Но запомнете дека ова е нормално и не значи дека не напредувате. Најважно е да не се откажувате и да продолжите со вашите напори, што и да се случи. Ако сметате дека ви треба дополнителна поддршка, не двоумете се да ја користите. Ова може да биде разговор со пријател, посета на терапевт или приклучување на група за поддршка. Секоја форма на поддршка е важна и може да ви помогне во овој процес. На крајот, запомнете дека ова е вашето патување. Вие одлучувате кои чекори сакате да ги преземете, со кое темпо сакате да одите и што е најважно за вас. Вашите искуства, вашите чувства, вашите потреби, сето тоа е важно и заслужува почит. Запомнете дека сте вредни, дека заслужувате просперитет и дека имате сила во себе да го постигнете она што го сакате. Ние веруваме во вас и убедени сме дека можете да се справите со внатрешната напнатост и нервоза. Може би ќе потрае малку време и работа, но сигурни сме дека можете да го направите тоа. И ние сме тука да ви помогнеме во тоа.
Ви благодариме што сте со нас и ве покануваме да продолжите да ги откривате тајните за справување со внатрешната напнатост и нервоза. Запомнете дека ние сме секогаш тука за вас. Би сакале срдечно да ве поканиме да ги истражите материјалите што ги подготвивме со големо внимание и посветеност како дел од нашиот проект. Сите овие ресурси ви се достапни на нашата веб-страница секогаш кога ќе почувствувате потреба. Нашите видеа со упатства се полни со практични вежби, кои ќе ви помогнат ефикасно да управувате со стресот. Тоа е како ризница полна со вредни алатки, со кои можете да работите со свое темпо, на удобно место. Во видеата ве водиме чекор по чекор низ конкретни техники и стратегии. Се надеваме дека тие ќе станат ваши секојдневни сојузници на патот кон мирот и хармонијата. Во материјалите ќе најдете и километражни картички. Картичките имаат голема моќ. Тие ќе ви помогнат подобро да разберете што ви се случува, какви емоции растат во вас. Ќе научите да ги препознавате, да ги именувате и ефикасно да управувате со нив. Тие се толку мали патокази на вашиот пат да се разберете себе си и да се справите со емоциите на здрав начин. Сите материјали што ги развивме содржат конкретни примери и техники. Тие се резултат на долгогодишно искуство и истражување, а нивната ефикасност е потврдена од нашите студенти и трошоци. Ве охрабрувам да ги искористите овие ресурси и да го примените вашето знаење во пракса.